Утрински стихови од Библијата. 10 февруари. На Бога му се мили оние што ја следат вистината. Одвратни му се на Господа лажливите усни, а мили му се кои зборуваат вистина. Пословици 12:22. Сè што прават христијаните мора да биде јасно како сончевата светлина. Вистината е од Бога, а лагата, во сите своји безбројни облици, потекнува од Сатаната и секој оној што на било каков начин скршнува од правиот пат на вистината, самиот се препушта на силата на злото. Сепак, не е едноставно, ниту лесно да се каже правата вистина. Вистината можеме да ја кажеме само ако ја познаваме. Колку пати однапред создаденото мислење, предрасудите, недоволното знаење или погрешната проценка го спречуваат правилното разбирање на проблемот што мораме да го решаваме. Вистината можеме да ја кажеме само ако со нашиот разум постојано управува оној кој и самиот е вистина. Оние кои се научиле од Христа нема да учествуваат во бесплодните дела на темнината. Како во говорот, така и во животот, тие ќе бидат едноставни, непосредни и искрени, бидејќи се подготвуваат за заедница со оние свети, во чии усти измама не се најде.